Влеговме во топ 20, значи рачуне од 1000 луѓе во Македонија, од еден тон талент и кој поталентиран од кој. После 6 макотрпни аудиции останавме 20 души. И се префрла работата во Скопје, во една од салите на Скопски саем бивши. Сега она, изгеј. И сега следи првиот мини концерт. Ама пред да следи првиот мини концерт, следи шпица. Is this the way it's really going down? Is this how we say goodbye? Should've known better when you should know better that you was gonna make me cry. Now it's breaking my heart to watch you run around, 'cause I know that you living a lie. But that's okay, baby, 'cause in time you will find what goes around, goes around, goes around, comes all the way back around. Таа е песната што ми го смена цел животен тек, да речам. Ако не цел, барем наредните неколку години што ги исцрпам. Макар што ден денес ме памтат по таа песна тие што гледале таму, али добро. Каков хаос напред тој момент набина, тоа беше нешто страшно. И без разлика што хаос не виде напред, јас пак испаднав на тој мини концерт. Да, не оти не беше гласа. Ма бизнис ме сваѓа. За да има и трет мини концерт да се гледа поке, да се прави приказната, да врти пара, да што се вели, нешто треба се случи, нешто шокантно. Али нема врска, животот ми беше веќе смена душе пред да почне ова песна. Како што реков му што од првата аудиција која направив до другиот ден веќе имав 4 профили направено. И за мене пример то не менваше многу, пошто се луѓе на Facebook не ги познаваш, не знаеш дали те знаат, дали ти имат видено, те немаат видено, немаш појма што се дешава, ме сваѓаш. Иако беше преуба промена, знаеш, чувството е преуво, уште си мислиш дека не е вистинско, дека е лажно, дека таму негде на интернет, на нешто, ти тоаш не беа социјалните мрежи, немаше толкава популярност, никој не работеше на социјалните мрежи. Беа нешто за анимација, комуникација. И ти си викаш како не ме следат луѓе, таа не познава некој. Така е батуле, уживај. И така еден убав сончев ден, јас и другарчето Денис Мурат од Охрид, заедно со стилистките што ни беа доделени, кои беа другарки, си се дружеа меѓу себе таму, ојме заедно да одбериме алиш за тој првиот мини концерт. И влегваме во ГТЦ во Скопје. И са јас бев веќе втора година на факултет таму, јасно ми е Скопје, го знам ко џебо, сум бил милион пати, башка факултетот Каршје. Не очекуваш ништо ново, како дома да. Дар, са, немаш како дома да биди, немаш како Битола да биди. Али добро. И влегваме во ГТЦ, си правиме муабет, одиме на кај тие таму кај што требаше со блекваме бутици мутици. И едно време од нигде никаде во холот таму слушаш ваа! Еден тон гласови вриштат и трчат, сурија се слуша. И ние се гледаме со Денис и почнуваме да се вртиме, бараме некој популарен. Ни на крај памет не ти иди дека може да си ти, ме сваѓа. И се вртиме, бараме кој има толку шо вриштат луѓето. И едно време слушаш. И ние се гледаме вака двајцата, шо? А ти ни на крај памет, тогаш во то време не ти иди дека можна некој ќе дојде да се слика на крај памет. Камо ли дека ќе нурнат сурија деца, ме сваѓа? И да ви кажам искрено, покрај возбудата ме фати малце срам. Знаеш ти шо значи ја трчат 100 души на гајте? Без разлика ли се деца или не се 100 души? И јас му викам Денис, и почнуваат децата да рипат, и јас почнувам да паѓам на назад, и Денис почнува да ме потпира. И едно време се стабилизира ситуацијата, и го гледам Денис одзад мене, поскали фишек нагоре да го нема. И останав јас во гужвата, ајде, ликај десно, ликај лево. Покрај децата почна и возрастниот застанува. Појма нема кој су. Ама нема врска, тие ги си застана. Дури застане една бабичка со внучето да поздрава. И му вели на малио, оди сине, оди. И застанваме ние со малио се сликаме. И бабата вика, ете да те сликам со Тони Зенич, крапнува на телефон. Смеја до тука видов. Што значи има некоја бабичка таму низ Скопјето што уште верва дека Тони Зен го види. И нема врска, си заглавив јас 2 сати ко пообичај, после тоа ми стана навика, секој ден се дешаваше, ама тоа беше прв пат, човече. Многу јако чувство. Не знаеш како да изреагираш, ме сваѓаш, преуве емоции се, преуво се осеќаш, пошто гледаш дека е искрено, дека не е ништо исилено. И од една страна луѓето те знаат, од друга страна уште ништо немаш направено, ме сваѓаш. И главевме таму со сати и на крајот нормално одбравме алишта на брзина. После тоа стана практика, се навикнавме, ама тие први ден го пати беше хао. И многу беше јако што дотогаш до тој момент како никоја не те познава, ме сваѓаш. Ти шеташ по улица, тие што ги знаеш од факултетот, средно луѓе, фамилија ова, она ќе се поздравиш ако сретниш толку. Од овој момент натаму, како тој да беше прекршок овака и да почнуваат сите да те знаат. Ош по улица застанват луѓе со колите, еј брат, да ти кажам ова, она јако, не знам што. Влегваш по маркети, по чуда муавет ти прат луѓе, одма поинаку е некако. И како одеа гала вечерите, то беше се посилно и посилно. И нема врска, се спремивме за тој мини концертот, излегов, јас го манав Джастино таму. Аплаузи, чуда, реакции, преуба и гледаност за мерак на YouTube.
тогаш YouTube беше најгледаните песни на YouTube, тогаш има и илјадници гледаност, нема милиони, камо ли милиарди. И то беше хаос, не виде. И биднува деме гласање, нешто одбирање таму, јо, Виктор испаѓа. Хаос! Јас насмеан ми е гајле, ме сваѓа. Отко се деси настано во ГТ-та, си викам супер. Оттука натаму шо и да се деси, јас сум ќар. Значи поентата беше да се види дали уопште има приказна во приказна. Ако веќе го сеќат луѓето, тоа што сум имал аудици таму некој по 2 секунди што сум бил на телевизија, значи се друго што ќе направам натаму ќе биде таман. И ја слабаво испадна никому ништо. Макар што јасно ми беше тогаш, ако бев млад, не бев то толку тенек. Знаев дека ќе има трет некој мини концерт кај што ќе биде леле воскреснување. И добро, најавија трет мини концерт, Wild Card, деме диви карти ќе влезат во приказната сега и се треба да одбериш друга песна пеј. И шо знам да пеам ова, да пеам она и не ми вика еден од тие, ти треба да испееш сега од Maroon 5 This Love. Торо викам, убо песниче може да го направи. I was so high, I did not recognize the fire burning and rise. The chaos that control my mind. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. Песниште, брат. Е, арно, ма немавме стилисти за тоа, шо ќе облеча. Мајчето шо си го носев на матура. Панталончината шо ми беа омилени. Патичината исто. И кожното од брат ми ќе го зеам. Кошто мене моето ми го чорисае во меѓувреме. На барво живееш, брат, се е може. Па излегваш на сцена, почнуваш тука, па праслуци, нешто се деша. Ки нешто се дешаваше, хаос не види. И до толку бевме диви карти, шо наместо две диви, три диви карти влеговме. И како влеговме во приказната официјално, како иде секој нареден понеделник, секоја наредна гала, се појако беше. До толку беше појако, што почне да не ми дава ич карти, пошто премногу фано има во сала. Нешто не ми даваја карти, туку ме казнуваја наводно, демек не ти даваме карти заради нешто измислено, само за се направи малце балансот и децата беа стварно хајп голем имаш. Ако ги речам галама беше, значи стварно беше галам. Вака кој размислувам или кој ме прашват, кој зборам на темата, се осеќам како раскажувам нечиј друг филм, како нешто што имам гледано да раскажувам. А уствари стварно нас ни се дешаваш. Еве има ден денес што ме пратат луѓе од тога што се сега веќе возрасни со фамилија, ма небитно. Ги знам приказните. Значи немаше град кај шо ојдовме, кај шо не се деси некој хао. Значи ојдовме тетово, до толку се собра народ, до толку се напрегушва, шо почна толпата да не носи, јас не стоев на свој нозе. И сега гледам дека се ближиме до крајот на тротоарот како толпа огромна и му викам пазете да не паднем. И гледаш како бранот таму врр. Еден преку друг, преку друг, преку мене, јас преку други деца и се пославме сите назад. Не мора мене да ме вервате, има луѓе што веат таму, постојат и слики. Не знам дали имам клајната страната што имам на Facebook, ама слики постојат. И то постојат вака во патка и што сме. Хаос. Ојдовме Струмица, влеговме во една продавница реклама да снимаме. Ко се насобра народ надвор. Са комбе, тој само тротоарот треба го поминиш, ама ај помини го те видам. Не можеш бе батул. Ајде обезбедување, ајде некако се нареди работата. И кога да влезам на комбето, се пушта траце од сите страни. Та, мајцата нова фаќа некој вака, та, тегни од тука и почнува доздола крррр да се отпара. Кој ми ја зел капата, кој на очарите, тоа школа имав на имен ваше многу, ама пак си ги сакав капчињата, ме сваѓаш. Ајде среќа ни дадоа мајци кај шо бевме таму. Да му викам на тој со комбето, тера да се преслечам. Тој ми вели кај да терам и онде треба снимате реклама. Ајде се преслеков во комбето, влеговме некако во другата продавница на излегвање и таму хаос и таа мајца се скина. И така после неколку скинати мајци и неколку реклами, ојме в кафана и ме гледа тој газдата на кафаната да ми вика чекај малце. И оди од тие за келнерите што веа мајците, ми носи на преслечи се грелота си. Ај за греф море. Ама тие се тие убави моменти. Хаос не види. Бито лојдовме во еден ресторан седно. Решу му направа луѓето во ресторанот. Па трчаа деца по комбина да го ќе видеа идол комбето. Па имаше мавање таму по онакви реклами што стојат по бандери, по чуда. Абе хаос море убави. Сегде ге што снимавме, ге што одевме по градовите, сегде беше хаос. Оти не знам дали знаете, не знам како е во други шоуа, ама ние пошто тоаш телевизијата ке што се снимаше тоа беше во хаос некој невиден. И ради хаосот и ради големиот број на спонзори, на пример ако понеделник беше гала вечер, од вторник до петок се снима реклами бе бат. Значи секој ден се снима нешто, дали ќе во друг град, дали ќе се снима Скопје, не е битно, ти снимаш битно. Имавме еден ден пример четврток вечерта, ке што требаше дојме студио да одбериме песни. Мање више тие песните покето веќе ни беа одбрани за нас, ама нема врска да не навлегваме во таа работа. Пошто јас имаше многу песни што сакав да ги спеам, ама ете така не можеш едноставно ти ќе пееш ова песна, али нема врска иде, не е битно. Толга и широка е натаму да не одолжа. И пример четврток вечерта ги одбираш песните, кој ќе му дозволи да се одбери песна што си ја знај супер,
кој неќе треба си учи од нула вака. Кој што учи едно дете, ме сваѓа. И некој треба вака да му поможва на луѓето се распеват, да пробват тоналитети, овоно, освен кој ќе дој камера. Кој ќе дој камерата, не треба тој да поможва, треба некој други таму да работи. Дај се. Четврто го одбиравме песни, пето пак снимавме еден тон реклами некаде. Сабота имавме една проба, што беше проба сцена, светло, метло, музика, све комплет. Недела па нешто имавме организирано, немавме проба, пошто со истата опрема се снимаше некој милионер таму некогаше. И во понеделник имаш денски тонска проба на брзина, одиш те средват, те прат, те шминка, те тинтрат таму и те враќат на настап. Толку е ватур. Од вторник па од почеток. Е, али како и да речиш, убај времиња. Нема збор. Значи за ниедно време, за тие неколку месеци, особено заради тоа што беше таква ситуацијата, ја учиш сите можни аспекти на телевизија, на бизнис и на музики, на се. Школо невиден. Добиваш една представа како треба да бидат работите и какви се уствари. А работите велат дека аз морам тука да завршам емисија. Слушам последно по коментари дека многу кратки биле емисиите. Ми ај ако не да сееме по 40 минути 50 да си правиме муа. Мислам, мене не ми е проблем. А па така вас ќе ви бидам досаден. Така што толку од мене за денес. Се надевам дека интересна тема ви беше и доло. Ако ви беше интересна темата, ќе ја продолжиме ние од понеделник. А сега за сега вие да си имате еден прекрасен викенд, исполнет со убајни, топли времиња, ладни клими и вистинска телевизија. Поздрав и убав ден!